Центар за иновации на град Скопје, Скопје Лаб. Концептот е да се подобрат услугите за граѓаните со тоа што се поканети самите жители со свои идеи и предлози да учествуваат на изнаоѓање најдобри решенија. Првите два пилот проекти на кои веќе работи Скопје Лаб се спроведувањето на воздухот и со отпадот. Со овој центар за иновации ќе се подобри начинот на комуникацијата на градот Скопје со граѓаните и со бизнис заедницата, со оглед на тоа што ќе се применуваат нови, современи алатки и методи при таа комуникација, со тоа што ќе се прават работилници, значи на еден интерактивен начин меѓу граѓаните, бизнис заедницата и вработените од градот Скопје, ќе можат да се видат нивните идеи, нивните сугестии, нивните предлози иновативни и тие да бидат преточени како план и реализација на градот Скопје. Центарот за иновации во Скопје е четврт по ред кој го отвара програмата за развој на Обединетите нации UNDP на глобално ниво, по центрите во Арменија, Грузија и Молдавија. Овој регионален проект чини 360.000 американски долари, финансиран од UNDP и владите на Словачка и Турција. The mayor has stressed it's also a mechanism. Како што нагласи градоначалникот, оваа идеја е суштествено демократска. Идејата е всушност да се отвори вратата, да можат сите граѓани да дојдат и да учествуваат заеднички со властите на градот Скопје да работат на решавањето на проблемите. Всушност, идејата за овој простор е овој простор да даде можност за дијалог помеѓу вработените во град Скопје и граѓаните кои што ќе дојдат тука. Во лабораторијата веќе се одржа креативна размена на идеи во однос на едно актуелно прашање за градот Скопје, тоа е јавниот транспорт, а исто така очекуваме со задоволство токму од оваа лабораторија да произлезат решенија за два главни предизвика со кои што се соочуваат граѓаните во градот Скопје, тоа е загадувањето на воздухот и управувањето со отпадот во градот. Во центарот се поставени и таблети преку кои граѓаните ќе можат да прават проценка на услугите на градот и да добиваат информации за град Скопје на едно место. Со помош на центарот и ваквиот начин на работа на град Скопје, како што истакна градоначалникот Трајановски, верува дека ќе се зајакне културата за иновации во град Скопје и ќе стане пример кој треба да го следат останатите јавни институции. Со самото тоа, град Скопје ќе се обиде да го стави Скопје на листата на најиновативни градови кои имаат одличен квалитет за живот.